Банкините на тротоарите се премногу високи и прават дополнителни проблеми на лицата со телесен инвалидитет, реагираат од заедницата на телесни инвалиди. Велат дека префрлањето од тротоар на улица или обратно претставува невозможна мисија за луѓето во инвалидска количка. Бараат надлежните да направат одредени корекции, со што ќе се олесни нивното движење. А и вишњаците на улицата се многу високи. Нема ставено, ретко има на зграда поставено снижување на тие тротоари и не може да се качуваат инвалидите. Тоа е нормално. Меѓутоа, треба да се види да се тоа што може да се направи. Николов уште еднаш упати апел до сите учесници во сообраќајот да внимават каде ги паркираат своите возила, бидејќи неколкуте паркинг места што за нив се одбележани почесто се зафатени отколку слободни. Има и несовесни граѓани, возачи, и апелирам, еве, оваа прилика да апелирам сите да не се паркираат, да водат сметка дека тие се тешки инвалиди и треба да се, за нив е направен тој паркинг плац. Што се однесува до пристапните рампи, веќе сите државни институции во градот ги имат, а како една од најдобрите што ги задоволуваат сите стандарди е пристапната рампа во Штипската полиција.